Среќе, 26-ти роден ден. Канал 77. 26 години магија во етерот на канал 77. Роденденско утро би рекла со господинот Горан Гаврилов, управител на канал 77 во Штипско студио во рамки на утринската програма на канал 77. Господине Гаврилов, со бу интерес на времето, само уште неколку роденденски блиц прашања. Дали никогаш сами сте се потрудиле да направите роденденска торта? Јас? Да. Не. Омилена торта? Немам поима. Не знам како се вика тортите, знам дека една со жолт крем ми се свига, другото поима не. Битно сакате да јадете торта, кој не сака, нели? Кога би имале овде свиќа, ради техничките, техничката поставеност на студиото, немав можност да запалам свиќа, но кога би ја имала, кога ќе треба да ја дувната, која би била желбата која би ја замислила? Ние сме уште на половина пат, ако сме радио. Има многу работа. Ова е прво полувреме, до 25 години го реков. Сега сме во второто полувреме, од прва година во второто полувреме. Значи треба до 50-тиот роден ден да ова фирма стане мултимедијална компанија која што согласно технолошките процеси и организација, која што би била еден од лидерите на информирањето и медијскиот простор во Македонија. Тоа е мојата желба. Нема да биде благодарна ако цело време го форсирам и го презентирам Штипското студио. Мораме да ги поздравим и колегите од Скопско студио, од каде што се емитува лайв програма. Дали ќе можеме да се поврземе со Скопје, односно со Вики и со Емилија? Поздрав! Поздрав, друштво! Како би си го честитала овој ден, денешниот роден ден? Јас, бидејќи влегов некаде во второ полувреме, како што рече директорот, сакам да кажам, од неодамна сум во цела во оваа радиска приказна, ќе препуштам муабетов да го води Вики, како исклучително искусна во, сакам да кажам, многу долги години си веќе дел од овој тим кој победува, па ајде еве нешто, еден твој роденденски печаток. Па добро, ајде, јас не, долго, скоро еве една деценија сум дел од оваа успешна приказна. Заедно поминавме низ многу подеми, многу падови, меѓутоа сепак успехот е тоа што сме добар тим. Тим што оди напред, бев 26 години, се надевам на други 126 или минимум иднина, само успеси, тоа од мене. Јас секогаш велам дека многу е важно кога одиш на работа да не се чувствуваш дека одиш на работа. Да, да. И мислам дека тоа се чувствува тука во Скопското студио, дека навистина ни е пријатно. Позитивната атмосфера секогаш владе и преовладува. Посебно денеска, вака роденденски, јас би сакала само, бидејќи како што споменав дека сум од неодамна дел од екипава, би сакала вака јавно прво да се заблагодарам на началниците на радиото кои што ми дадоа шанса, бидејќи бев човек од телевизија, за прв пак се обидов да станам човек од радио, ми веруваа едноставно во мене, ми дадоа шанса пред некои 4-5 месеци, секако немаше да прогресирам ако не беше тука и поддршката од сите мои колеги оде во Скопското студио и оние во Штипското студио, техничкиот дел од екипата на канал 77, кои што секогаш кога ќе правев некоја така почетничка грешка ми велеа ајде браво, може сега е подобро од вчера и така натаму. Така што еве оваа моја роденденски минути во ова поздравување од Скопското студио ќе ги искористам за да кажам едно големо благодарам и се надевам дека уште многу долги години ќе сум дел од вашата весела радиска екипа. Овде може да се поздравиме, Викинили, да си роденденски, да си посакаме уште многу години, да си славиме заедно, да си шириме магија, ни се етерот се разбира. Многу нормално дека шириме магија и позитивна енергија и од Скопје и од Штип, имаме две студија на располагање. А господине Гаврилов, уште еднаш ќе ви се заблагодарам вам што станавте порано и дојдовте да видите дел од утринската програма на канал 77. Среќен 26-ти роден ден. Благодарам. Тимот ни е голем, да се придружиме сите. Благодарам. Колеги, ви благодарам на сите кои сте дел од ова роденденско 26-то издание на канал 77. Среќен роден ден! Данас на билет!
Среќен роденден, Канал 77.